Macedonian plays. Θα говориме со Daffe, Minas, од цело Неволени, за живочка Танина, како Киниса, од Македонија која дојде. Daffe, кажи ни од името, како те викае сега? Сега, јас кај сум Daffe, Minas, од цело Неволени. Колку години си? Сега сум јас кај 81 година. Кога дојдов тука во Канада, јас бе 15 години. Со ме донесе татко тука, дојдов на училище, отидов второ време и сет не требаше да работам. Кога дојде од стари крај, од кој, во која држава ти се роди, која се роди? Јас се роди во Македонија, во село Неволјани. Ленинска. Колку време беше кога пред да дој Грција, колков беше? Од тога јас бев, речи, една година. Една година. Грција дојде од 13-та година или 12-та, тога бе много мал јас. Колка вао беше селото Неволјани? Тога беше големо село. Нашето село беше околу 2000 уѓери, големо село. Многу народ, па сега не остана ништо. Како се пулеше селото? Беше ормање, планиње, или рамнишча? Многу баи места имаме, имаме планини, имаме поле, beautiful село, цвекине, всичко. Шо род ваше, полето ваше? Шо изувате појке? Нашето поле имаше многу vegetables, които ние си баваме, лерес, томейрос, пиперки, you know, you name it, всички имаме. Имате во селото цркви, колку цркви имате, шо би беа цркви? Ние имаме две цркви имаме. Како беа правени тие цркви? Во турското или во грцкото? А тие беа, едната се направи помна јаска во тога беше македонско време, Болгарија беше тога мисла, you know? Например, новата црква, сетнеа свартија на грцко, например, таја. Имаше и друга стара црква, която таа беше на грцко. Колко мал беше фамилијата твоја? Ние беме доста голема фамилија имаме. Јас имам две сестри, брат, мајка, татко. Кажи ми имената на фамилијата. Имат имената, јас имам се едната, Болгарија просто умре, Танка, Стрезос, де ја маже на името му и последното, другата Цила Кузман, брат ми е Мито Майнес, и татко, мајка, си беме доста голема фамилија. Се ожените цели во Македонск, во Македонија тамо? Да, нашто село. Цели си се ожените тамо? Јас тука бех, от тука си отиду и тамо се жени. Земјата ваша, шо работате на книгијето, беа ваши или беа сокирија, некоја таква работа? Всичко наши, беше купено всичко. Купено ви беше. Беме зафатени добро си. На фамилијата беа? Да, много добро беа. И кој кинисате за да дојде оамо, па шо се стори стоката ваша? Се стори така, има наши роднини га држеа, потроси, стури куйки, всичко, нивие. Сет испродадоме, избегаме всичко, не остаиме тамо ништо. Кој бете во селото кој се женете, шо беше во селото луѓето шо одеа вечеринки и такви работи, шо беше нештото за да се израдва луѓето во стрет село? Е, многу бол беше тоа, като ставаше сватба, се береме тамо, родините, седно одеме на централна Мегдана тамо, игра ору, сад и весел, веселни, многу хубаво беше. Празниците, попоите од деа беа? Беа донесени грцки попои или од селата беа попопени од нашиот народ? Тие доста беа донесени грцки попои. До едно време имаме наши, сет не донесува и грцки, ама од зафатоко, од селото имаше доста наши попои беа, ама на грцко беа. На грцко? Да. Која вели ден, шо ви беа празниците, големите празници во селото шо ги имате? Вели ден беа празниците и тие многу хубави, одеме на црква, се најдуваме со наши роднини, пријатели тамо,
и легваме сетне пак на среда на селото, играме оро, веселба, голема. На нова година шо праја младините, на нова година јужили праја младините шо работа? На нова година младите се радваа многу, тие оде од кашта до кашта, игра веселни и таа традиција беше повеќето за младите. За младите? Да, за младите беше многу веселно. Со јас треба да ти кажа правото, бе доста мал тога, не помна всичко многу бао, но па помна доста, но повеќето време јас ке тука го поминам во Торонто. На кој Божи, кој беше празник, најголемиот празник што ко Првниот ден беше Божик на кој тука 25 да речеме месецот, се радвавме сати на црква одеме, само ношјата да чекаш кој кога дојш на црква да се дојш дома да казниш месо. Многу хубаво беше. Сетне се береа па на веселба, на среда на селото таму, ора на боти, имаше голема веселба. Голема. Се ти доста мал беше, току дали паметваш во селото имаше чузи странци, ко власи, просвиги и такви луѓе, или селото ти беше чисто или али фестотини, македонци? Но тога и дојдува сетне маджири и нашето село. Дојдува маджири. Маджири шо се? Те просвиги. Просвиги се. Да, маджири дојдува. Но и тие, со они поминаме бао, се научија по наши говореа, добри луѓе, немаме проболи чодни. Шо праја? Шо работа во селото кога дојдоа тие? Тие си почна зема турските нивије, зема си работа по полето пак, си като добри домакини, работливи луѓе беа. Отија деа дојдоа тие и тие од добри места дојдоа работливи луѓе беа, но со немаме некој трогол. Со бакавската стока тие га зеа, шо беше? Од турците. Од турците тие за најубајте нивије ги зема. Кој ги донесе тие луѓе во селото? Тие ги донесе државата. Крција. И сетне тие ги донесе државата, а па тие што му иска, а едни не сака да се е таму нашите места, се идоа во Бугарија. Избега во Бугарија, сетне се собраа многу манджири таму. Тоа што манджири во селото. Манджири дојдоа. Манджири, просвиги. Просвиги. Да. Со која дојде времето ти за да кинисате, за да дојде оамо, Оде зевате пашапорти? Какви пашапорти зевате? Од пашапорти ни влели таму, со којто бршијата у селото, ќе ти подпиши, че ти си тој филан човек, којиш таму, ќе јавиш во Лерин таму, дека е на CDR, кој тука шо е, таму ќе јавиш, ќе ти дај пашапорти, но проблем, но проблем. Зошто се нагасате народа да бега од Грција тогај, од нашата Македонија, грцка occupation, за да бегае од тамо народо, шо мака има, зошто бегаа од стоката нина и да си оставаа фамилии сами дома? Вал, мој вопрос беше друг, јас бе малко дојду, но шо слушав... Колко дин беше? 15. Кој што слушав јас таа време, луѓето страдаа многу, не ги оставаа да си говоре мајчин јазик, и арестуваја, му се збоптиса, еден по еден бегаја. Бегаја сет во Бугарија. Бегаа од сиромашчија или бегаа бега од мака, од државска мака? Мака, државата има мака. Не сака да се таму. И сиромашчија голем, но не бе обаја работа. Ако прегориш ти мајчиниот език, не сака ти вели да говориш по грцки, кој што тоа се бара human rights. Кога кинеса ти за да греиш во Канада, со кого киниса сам дојде или со мајка ти? Но, јас дојду со ен мој стрико. Со стрико ми дојдохме заедно тука. И стрико го донесе татко тука. Го донесе стрико тука, и сетна со оно јас дојду. Со што дојдете? Со пампур или со аропа? Ние дојдоме со пампур, од Лерин до Солун. Од Солун сетне, трнаме, па со пампур, дури до Париз. До Париз сетне, од Париз, земе друг пампур од Чербук го земе Парахово. И паметваш како и викаа тие? Да, помна. Како викаа? Парахово велеа Скамија. Например, 15 дни во морето таму са каме се утајме, си рекоме нема да излеземе. Така беше тога, разбира се, со
Yeah. Со кокини сад од Франција де слеготе? Кокини сад од Франција слегоме ни во Халифакс. Во Халифакс тука слеготе? Во 15 дена. 15 days in the ocean. No, that's a long time. Имаше тука, се на ти, тука ти беше татко ти? След нея си дойдох при татко ми, ме пречека, си поминаме много хубаво. Майка ми гостиме тамо со брат ми заедно. Тие тамо, ние тува. Паметваш дека живеете кога дојде тука право? Да, првата адреса што ти беше? Првата адреса јас кој дојде на King Street, 448 King Street. Тамо живееме 12 души во една куќа. Сами се переме, сами си готвеме. Мажи бете цели? Цели мажи. Цели мажи. Цели мажи и беше... Какво јаде и не гответе? Шо гответе? Си пржеме по чапи, пиперки и шо да кажа. Знаеш как готве. Си гответе тоа по нашинско јадење? Нашинско јадење, фурната си правиме, you know, nice beef stew, бобче си вариме, едно друго, като ние македонци за тоа што искаме. Ето. Колку пари те плат, се платвате кој кини се за да дојш на работа? Well, јас по првата работа која почна, јас се почна со 17 центи на саат. Татка ми работеше 25 центи на саат на линијата, тој зеваше појке пари. 25 центи. Ја раз зевав 17 и му кажам на басу, моле да ми дајше рејш, тој вели не дава. И јас кажам на татка, не може да седа туа, оти нема напредок у фабриката, ќе бегам. И му дал нота, избегал, отиду во ресторан да работам за 7 долари неделата. Ама учев за наа, бев уере, се научи уере, се почна да готва, да чине и се отвори моје место. Се дека отвори моје место, јас имам 28 души работа за мене. Ма колку wages со сефте, колку пари ти платува со сефте? Сефте? Аха. На фабриката? На фабриката. И што зеваме? 8-10 долари толку да ти ја. Неделата? Да, ето. Дали паметаш колку пари ти кошта, ви кошта пампуру за да дојде во ано цел пато што ви беше? Тоа е, не помна толку нас плати мене. Но бе, втино беше 150 долари беше, 150 долари. Пато беше? Пато беше 150 долари. Шо јас... Многу пари тоа бе. Шо јазик зборбава на треба пампуро? Таму говореа разни нации имаше. Имаше македонци, грци, англичани, имаше многу нации што патувал, што градел. Кај се најде таму? Ти беше мачно или ти ко мало дете? Јас се, пошто знаеш, млад бе се остава мајка ми таму. Ми текнуваше време се остава мајка, одам чужи места, нешто малку... Не беше токму работа, но кога дојдо тука со татка ми се навикнаме, си живеме добре. Сетне, се отидо јас назад, тамо се ожени јас, по 15... На која година си ојде назад? Во 33-та година. Се отидо тамо се ожени, сетне. И ко се ожени, јас со која чупа се ожени? Јас се отидо да видам мајка за 2 месеци. Тога ќе се жениш, тука мајче ќе се жени, тука се жени и таму се тоа ми каза една чупа има таму, which I'm very glad, I got a good wife. Како би Лена? Лена. Стрезва се бе тие таму, тие има, знаеш, това, селска живот, овци има, поле има, бе innocent people, многу добри луѓе. И така се тоа јас по бојо си донесу тука. Направите голема стапа? Оје, бит, у сивој хотел, например, но тамо. О, тамо, тамо. Син ми се жене си во тоа. Тамо. Тамо, направите свадба. Тамо, на пример, свадба. Знаеш, ко са ти, ние во село тоа. Во село. Да. Цела недела свадба. Да. Very good. It was very nice. Каде се не сам дојде назад ти? Јас дојду сам. О, па сам дојде? Сам дојде, ги оставиш, остану тие. За колку време остај? Остај, јас што за 15 години остав само. Имаше некој малечко? Имав едно дете. Едно дете. Како ти викаат детето? Вангер. Вангер. His father, на Дейвид, мајна статко му. И... По 15? Требаше да досет не се фати бојо. Бојо и стера се до almost 10 years. Не можеме да причиме ни пари, ништо. Сетне по бојо и доносаме тука. Која година? 1947? No, before that. Before that? Before that. 1942. Со се донесе жената и детето. Со што одделуваме? Донесу едно дете и бегаат тоа и бегаат децата од партизанството и зеваа и по
други држави, ми кажа жената, вели, земи го едното дете, оти бере ки ни вземе дето. Колку деца имаше ти тогај после? Две. Од две осте? Па остало една, сетне пасио ти до назад. Опасио еден назад ти? Да. И сетно по партизанството кажа таму и бере децата, жената ми вели, земи го в Англија, вели, оти ки ни озобере тој ки пуќи у Полча од други држави. Јас го донесу дето тува, сетне троја време да не жената со другото дете. Со што дојде детето сега? Со папа? Со аероплан. Со аероплан дојде ова? Со аероплан. Кој е аерлайн ти носеше тогај? Паметаш? Не помнеш кој е аерлайн, ај кум телија. Се не во која година жената дојде? Во 1944. 1944 дојде фамилијата. Дојде жената со другото дете. Да. Па дојдова тија, имаше ти тоа некоја куќа или некој апартмент? Yeah, beautiful house. Оси купи куќа? Куќа, моблирана, хубаво беше, всичко. Дека ти беше адресата? На 52 Delhi, North York. Во North York? Behind the cricket club. Behind the cricket club. Аха. So жената која дојде тука, како му се бендиса, знаеш, мачно, јазик да не знае? Well, за тоа е, па таа беше појке като housewife, домакинка. Тоа се малечките, мајка ми, домакинка, седне не излегваше навор да работа, да се научи јазик, и така, деца научи англиски. Си родите други малечки или само две деца ви остана? Само две деца. Се не, вие, како тука во оваа држава, со што одете да мек да ојде да купате по дуќаните јадејне? Што јадејне си јадете дома кога дојде жената? Всичко. Тука. Да мек македонско или па? Македонско. Македонско јадење. Македонско, јес, македонско. Се не излегвате некаде по пикници де одете? Секаде шо... по пикници, по свадби, си одеме, најграфал, секаде ше таме. Но требаше фамилијата да шетам да се умени ума малку и ноти само дома тоа. Ти што си мислиш за канадската политика? Нешто водате тогај? Беше интересен за ваа држава како ќе се раде или не? За ваа држава секој пат беше напредливо. Немаме никаква гарантија. Кога се воташе тука, се ти луѓе си вотаа, писво, но тропо нафиг. Како си делеше ти за кој да воташ? Кај знаеше за кој да воташ? За либерал, консервативс? Тоа немаше телевизион, вестниците требаше да ја отпевате? Вестниците? Вал, си, като сеја со Маруни и Геферап Маруни, и она ченч, кој сеја за друг. Така и тоа е също беше. Имаше ти некоја група македонска да се замеша за шуб беше името на групата? На Сен Риджен Чорштове, на таа црква, македонско дружество имаше, се береме на залата, играме таму, чинеме, јунашко дружество имаше, и, но, вечеринки става, много, беме доста акупај, појка од сега. Много се береме тога, имаше много народо се лека, она надали, но нема крој луѓето, немаше дејашета како сега. И се береме у залета да се стретаме. Со што одете, деме по куќи, кој сакаше дојде на која куќа? Кој со тоа, со стриткаро, со бареме. Ако е нека е много далеко, текси, да се овке земиш текси, кој ши? Как се научиш? И ќе одеш. Јас имам барано од Форфури, Кингсид на Сърни Сайд на работа. Три кора за банал овакви, да не плати стриткар тика, така без тога. Едно немаше банда. Имате некоја банда, денцо и шо ви свиреа, како и дикаа тогај бандите? Немаше многу тоа, немаше. Немаше некоја... Татко мој свиреше, тој имаше банда. Како викаа бандата? Не така, имаја едно кименче и татко свиреше ганата, една тара банка имаше, одеа прејат, немаше многу тоа емиграција, но по некоја слаба шо ставаше, така, неко сеја. Немаше многу луѓе. Од нашето село немаше жена ич тука, од селата, од Трсије, Арбенско имаше, од Бур. Од нашето село немаше фамилија детено, само сами бебе. Ние сетне зафатиме по бојо да се донесеме, но... Ко би требаше некој доктор, некоја таква работа, имаме некој македонски доктор и некој лојери, да ти требаа наши луѓе, или одете на канадејци?
имаме ние много добър доктор, го кажува, той е доктор Малина, Малин, доктор Малин. Малин. Той ако немаш пари, те пущаше за батия. Следник Грузев беше лояр и той наш беше. И той много помагаше. Значи всичко беше нагласено. Грудев купи фармата, отете там на пикници, съберете или не? Грудев купи последне. И е моделът на Грудев фармата там пикни, да. На Ушев са първен, де ви бяха пикниците, де се бере луята на пикници? От Порвер, от и аз купи место пикници, преме на Spring Hill Park, не на Highway 12 в Уитби. Там се бере сати, сати нашата там. Но от първо ние да ти кажа, немаме много луѓе тук за да правим пикници. Много трове место. Со немаше много луѓе за такви работи. Немаше. Си съберете за на имен ден за такви работи? Това беше какво? Първо. На имен ден се береме много от които во куйка, се стратваме, се целедоваме, се поговориме, се чинеме. Беше много хубаво, което сега го секва не отива никой. Народа тоа и беше повеќе по-близно еден со еден. По-близо сега. По-близни бе од кошто се сеја. Бој близни, вери. Која се купвате, кој ќата да мекна во едно место кој ќе одбервате? Зошто го одбервате тоа место? За упоба кој ќе е, или да ти е по-близо до работата, или зошто беше тоа? Вал, јас ќе ја купи за пуба, има бизнес, ако е форту, може... Де ти беше бизнесом? Бизнесом беше very good, ќе купи далеко, надвор од града. Јас го имам варсите ресторант Лурин Спадајна, 28 години бе тамо. Имам 26-27 души работа тамо. Имаме голем бизнес. Со си живееме много бао, много бао живееме. И кутја да ти беше по Норт Йорк? Норт Йорк, да. Се на децата кои си ожени, шо му велете на децата да се жене да земе македонки или не ви беше гајле ако земе чужа? Но, ние имаме мера да земе наши македонки. Постојано не е тукашни. Те слушаат децата тога и да земе македонка или не? Но нашите деца слушаат, много слушаат. Сакаа македонки и тие сакаа македонки. Вие ко мајко и ко татко се благодарите и овете деца ти зеа македонки? И овете, двете. Бог за си ти зеа македонки? Да. И си мај малечки нини са фамилија? О, look, we're proud of them. Јаме внучи на доктори, чартер акаунтенс, учени, даскали, всички. Very progressive. Nice progressive family. Много. Кој ќе сакате да век за да се соберите со луѓе, се замешате во со канадејци да се берите кој ќе правите пари или па на башка си седе така сега? Со македонскиот народ? Сега. Кој помина време сеја? Yeah, depends, you know. И со англичани се мешаме, ако и нещо твои пријатели прават нещо, има некој веселба, се стречуваме со англичани, поиката со наши, според как е такова. Се си мислите децата, ако сака е децата, внучината, што ти се толку мили, помили од децата ти се? Истина, толку. Како ќе си речиш ти, ако дојдете до се и да ти речи дедо, ќе земам вае скачменка? Во се да ти кажа, ќе забрав името пак. Ника. Ника. Ника, времето измена од тоа до сега. Зависи од сите нации се има и добри и лоши. Како се погода. Има едни се фала, има едни не се доволни. Со како се погода. Тие години поминаја се. Македонка, да, още настрояваме, сакаме македонки. Of course. Твоите националите, пубо, сме учени шо да јаме, шо ја, ние сакаме и таа заедна, па вие искат друго, ние друго, значи работите с малко се искачкани. But неки ти е мачно, ако со жене, за друга нација? Но, кен, сега времината изменаја, ако ни ще, та си ја сака, си работат заедно, се залюбија, good luck to them, it's not wrong with that. Сега, и нашите, и нашите сега, тукашните што се родија тоа, тие са на Канадија, нешто, но not much difference. Дали си мислиш се ти, ние имаме тука во наш убав, кој зна колку убав е, што ние е статски дом што велиме. Yeah. Оти нашиот народ не сака да дојде да живи тука, уште сака да си живе дома при децата. Well, таму јас ќе ти дам добар вопрос. Okay. Многу
од наштре си држе мајката и таткото дома. От и сега тия зеват оба пенсија. $1,200 ки гледа дома, има пол за много старците и за тоа не е пуше. Едни иска да дојат тука, ама не е пуше, мајко ки си се изтурат и сона, сона, ама полише, ако е тука, ки си има компанија, ки си говори со некој, си таа сама дома затворена, што да прави така? Горката на нема е мачно. И тамо за тоа, како ти кажеш, не се гадај пуча тука. Којкето не иска да пуша у статка дом. Си мислиш времето ке се ченчо за да дојбува и нашиот статски дом да се напални со наш народ? И у време ке дојди, ти говорат се, ти вели, јас говоре со доста тука, ти вели многу баа тука, треба да грее појкето луѓе, кој што гледам, си говоре, си чине, ти имат кампани, и во време ќе дојдат, of course. Треба да дојде. Треба да дојде. Како ќе се филаш ако си ти, да речиме сеја, не можеш да си ја крепиш куќата, теме ќе дојде, ти е мачно, и ќе речиш, сакаш да си ја продаеш куќата и ќе дојдеш тува, како твоите деца ќе се филае, Ецо, ке татко дојде тамо или ке ти речи, о, не, татко, ке дојш при мене, нема дојш тамо? Тоа не е толку причина, треба да се направиш умо. Децата, ако те лајка, и тука ке те биде, и дома ке дојде ке те биде. Значи, треба да ја сапиш, да не му дотариш на децата, кој што гледам тук, и тука бао. До едно време ке дадеш куќето, до како се можеш, след ако не можеш, треба да се бара стресво, ке си дојш на старскиот дом. Затоа. Но едно искам јас ка тука деме, ако стани се, кој што старски дом нареден тука, ако има и нерсари хом да се стори, многу, многу луѓе ќе има тука, многу. Сеја ти кој што си здрав, се пулиш и ја мишу и жената ти е здрава, ако сакаш да се излежиш деме, дојте на вечера некаде, ќе ојш папе при некој македонски ресторан или ќе ојш во некој ресторан или чајни менски, или канадејски, како да биде, да излежиш, да јаеш, да видиш што става по народа. А да ти кажа и тоа обошо, видиш, ама појкето трга некој наши македонски ресторан, ти спочини као пиперка, тоа што сакаме ние. Сега, ќе ојш и други ресторанти да видиш как се сервира, што јадене има, но појкето не трга во наше македонско јадене. Ако сакаш да ојш демек да има некој муви или некој каза вели синема, ојте по канадски или ако се направи некој македонско да има некаде да овиш, ќе овиш тоа? Тоа, македонско ако има, тамо не интересува појке, разбира се. Јадењето се што си прајате дома секој за Велиден, прајате уште нешто кој што правиме направо стари крај или имате направено појке канадски нешто да стане? Ја да ти кажа, ние още старите, па тоа си отереме още. Старо временско вино, още си отереме по нашата редиција што ни беше. Сега остареме, много не може да прави виена за улици кој едно време. Ке направиш тоа што може, деца. Сега младите, ако тия си инсистат на нинато да си прават, тие ке си прават. Со твоите деца кои што велиш и децата и внучината твој, си благодарен живачката што си ја направи тука во земја. Многу, многу добри и благодарен ме многу, слушат, се изучија и има голем напредок. Голем напредок. Се радваме ние со ни, които ние не истаргаме мака, тука со работа, со едно друго, поминаме хубаво. Yeah. Живачката, со се вие на твоите години, што се веле сега големите години, си благодарен со цела живачка твоја. Даффе, сакам да те опитам едно нешто сега. Ти си благодарен со живачката, со внучината, со децата твоја. Дали децата и внучината си одржа јазико македонски дома во куќата си озборва или не? Јас, јас сум многу благодарен и од живачката, и од внучината. Внучината наши сати си говорат мајчин јазик и тие се многу на македонско крепат. И за тоа сме многу веселни, нашите деца многу не слагат и добри деца се.
So, сакам да те занеса пана за Тровче во селото во Неолени. Кога беше дете ти кој си ојде за да се жениш, кој си ојде во селото назад? Yes. Како га најде државата селне што беа Грција беше дојдена? Какви беа имената, луѓето беа менати имената тогај или не? Well, јас кога се отидов од тога, јас немав ние да си ода, сакав да си ода за еден месец халади, мајка Еласи, чедо Еласи, си кој ќе виде ке си доа назад. Но кога се отидов таму сетна мајка ке се жениш тоа ке се не знам што. Јас ми мена лумо се жени таму, се те ме фатија војник. Но на твој вопрос сакам да ти кажа че менат и мината беа менати на луѓето и на селата, даже и на патишча, на всичко. Всичко требаше да биде по-грцки. Од селото Неволени, како викаваше тоа? Нашето село го велеа, тоа е село Неволени. Седна тие окладоа Скопје. Скопје. Село Неволени, Скопје окладоа. Че не му ти свало Неволени, окладоа Скопје. Се, але има Скопје, вели, и Скопје не сака да одржа. Шо име ке крај, не знаеме. Имената, ко твоето име што ти беше, како те прекрстија? Моето име беше Даффе Гроздин. Следно ми омена моето име Триандафилос Минас. Ми омена и парамоно и името всичко оти не му дисва. На цели селјани така му направи? На цели. Много луѓе сати. Како га најде политиката во народо, луѓето се мена? Како се завртија луѓето во селото? А, народо беше така, немаше доста тробол тога за тога, немаше гиротија, сетне се станаа троболста, които во државата се менаа политиките, тладоа, че да не се говори македонски, да се говори грцки, кој одеше у Левин, што говореа по македонски, па това ги арестуваја, значи не беше добро, па јас кој избега тога още, не беше толку лошо, сетна стана. Кога се врна назад ти од кога се ожени и ти се роди едно малечко. Да, јас. Кога се врна назад, со што си дојде назад? Јас си дојде па со параход. Како вика тој параход тогај? Тој параход вика... Од де Киниса? Тој парни беше Асканија, јас Киниса пак од тоа од Шербург, Франција. Тој параход тоа веле Норманди. Норманди, француски беше. Но чекај, тој Ако беше Норманди француски? Друг беше, беше англиски. Англиски, па го забрав, anyway. Како беше понатре беше? Убав беше, убав параход. Ја тога и патруваа сати со параходи, параходите беа хубави. И рана имаше, ба, чистота имаше, ебе ти му знаеш. Кога се дојде назад, се не деја слезе па опе со ова? Па се не се, излегу во Нью-Йорк. О, во Нью-Йорк излезе? Во Нью-Йорк излезе. Која година беше таа година? Таа година беше 35-та, 1935. Ти да не помина во Елас Айленд тогај? I don't know, но у пет дни сиде дома, тоа беше голем параходчо. Дека стамо застана во Елас Айленд и таму бе помина кој имигрешн во Нью Йорк. Ние стрејт до дома, право Нью Йорк. Во Нью Йорк се лево. Не застанаме никаде, но. Се од Нью Йорк до тоа со што дојдоте? Со трено. Со трено дојдоте? До Торонто со трено, јас. Се на колку време седе тоа? Седу една година, татко ми умре, седе се оти до Паназа. Имаше тоа ти куќа, татко ти ко? Ништо не маме, со кирија си живе. Со кирија седете? Така, беме со Паназа. Татко ти, де живеше? Живеше на 440 King Street, заедно живеме. Од таму живеше? Да, таму. Таму беме сати неволци со брани, во една куќа, 12 души беме. Во која црква одете таму, во Син Джордж? На Син Джордж, јас. На Син Джордж одете? Јас таму на таа црква. Се не... Која година па назад си ојде? Седно јас си отидо во 37-ма, седо една година, друга... Кој си ојде назад, со што си ојде? Седно... Пасо параход. Пасо параход си ојде? Да. Седно тога и надај другото дете. Од де озе парахода од тука? Од Нью Йорк. Опа, од Нью Йорк озе? Од Нью Йорк. И се не си ојде, де слезе во парахода во Грција? Тоа, во Шербург. Шербург, Франц. Франц. Од таму издава. Ол од Франц во Грција како со па, со трено. О со трено. Ја yeah. Ориентал од трен ке земи. О, ја од експрес го кај за Европа ќе види стапо. О со трено си иде. Јас со трено. Се на колку време седеше во селото? Јас тука седев некои 6 месеци па избегав. Не дај Господ друго малку.
и ги оставил тие 10-15 години не се видал. Се не те држа во еден аскер, се не таму? Кој си беше аскер? Оп, со првен беше на аскер. 14 месеци војни, од кога се жени, ти до војни, штом се пушти, се не избегав, не се дуиш таму. Излегу во Нью Йорк. Во Нью Йорк излегу, таму од Нью Йорк, до туја со трема си дојдов. Ја, да, така, така беше тоа. И се не назад не се врна? Друга не ти дојде жена, детето туа. Но, не се врна се, не фати ја боја, ојте едно друго, фати боја и финиш на базе. Се да остори. Не можеме ни да пушчеме, ни да изземе ништо. Ни пари, можеме да пушчеме ништо. Да, така, со ини мои. Па, си дојде ти назад, жената ти, ти пушчи некоја книга за да оземиш детето. Зошто изе децата овамо? Имаа мака или шо му беше? Та жената што ми писа на мене книга да взема детот и децата и береа тога од партизанството. И береа и кажа, вземи до детот таму, ти ќе ни вземе детото. И тога јас реши да го донеса детот тука. Ама тоа ми кажаше мене пред да дојди тој другиот ден, партизаните влегуваат во селото и береа децата и мојата жена, ко скрија детото во бунаро, да не офатаја партизаните. И кога дојде тука, сетне ноќата, спиеме во една рум заедно, сај да скока, да вика, о, бегаше, оплашено беше. Уплашено беше детето. Да, много оплашено беше. И така, јас отиду, ко пречека тама дето, Монтреал, го донесу в ресторанто тамо, се собраа са ти чупи да осервира, кој милкшек, кој боја, шо вели, шо става тука. Гац кантривал, тука во Вела Канада, не стари крај. И така стана. Се се бенди са детето. Му се бенди са. Дали се каше да си ојш сеа, си наш јодено назад од овие години сеа, на поголемите години? У 67 си од доме со жената тамо, на разсудка, да си видиме родното место. И како ти се виде селото тогај? Селото па така, знаеш, луѓето избегаа, не остана многу луѓе, се те тие што се испорастеа, од нашата еликија не знаеш никој, и фил кај на Лонсон, ено? Се доме тава тро време и си до дома назад, толку еден месец поседот, ми избегаме па назад. И тоа беше, that was the last trip we ever made back to Macedonia. Well, Daffe Minas, полајте ново за твојата историја што не каза ба вечер. И сне тука во мај во стартскио во мајк да креди Macedonian Place на април 12.1993 годината. И сполајте ново и на детето туа што ни е направи филм ова вечер. Thank you very much, полаби на вас за вие го проси што време многу хубаво. Благодарам многу. И тоа е. Окей, thank you. Окей. Okay. Хај, Дейв, ше опреш. Ајци, ние казаме доста на телевизијата вавече тука, доста од родното место, дека дојдоме, и Ника тука не испита доста, му казаме шо капеа работе, да им гледи ти шо дојд тука, да слушаш и да знаеш капеме ние и сега как сме. Со... Сплати што дојдите, да? Беше многу бао. Ја, ја се благодарим многу. Нике шо ни каза тука, кај смачевме, многу добро стана за нашето родно место што се прегориме за Македонија. Вој е тука сеја, дело Даффе. И внучето, Джуниор Даффе е тука. За да се достори вој филм ба вечер. Сполајте на Јовата. Сполајте на тебе, Нике. Што не почестите тука на телевизијата, што дојдоме ба вечер. So, thank you very much. Thank you.